Добро вечер. Јас сум Васко Јефтов, емисијата во центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва ќе може последите интервју со министерот за надворешни работи господинот Никола Поповски на тема политичката криза во Република Македонија. Како може да биде разрешена политичката криза, улогата на меѓународната заедница во смирување или во ескалација на политичката криза? 50 минутно интервју со господинот Никола Поповски. Останете со нас, нема да зажалите. Вие сте министер за надворешни работи кои изминатите 2-2,5 години всушност игра улогата на боксерска вреќа кој прв ги прима ударите, кои се насочени кон владата и кон ВМРО да помане. Мислам дека улогата на министер за надворешни работи не е лесна никогаш. Вклучително и во нашата ситуација, уште помалку во услови на тешка криза. Но мислам дека мораме да гледаме малку подалеку на хоризонтот. Вакво тепање, ваков ќотек, нема ни еден министер за надворешни работи. Во една неблагодарна улога, во период кога ВМРО ДПМН ги има на најниско ниво своите односи со меѓународната заедница. Како Никола Поповски се снаоѓа како боксерска вреќа? Не би ја дефинирал таа ваша оценка дека се работи за боксерска вреќа. Мислам дека сме во тешка ситуација, но умешноста е токму во тешки ситуации да излечете максимум од тој резултат. Ние немавме лесна ситуација во изминатиот период, многу предизвици, пред се дома, уште повеќе рефлектирање надвор. Ако ние не се посветиме на некоја подолгорочна цел, тогаш мислам дека нема никаква поента да бидеме ангажирани во политиката. Бара ли сранците смена на Никола Груевски? Или дали сте вие гласникот кој ги има донесено тие информации од меѓународната заедница за смена на Никола Груевски? Не, никој изрично не го рекол тоа. Дали од вас барале да сте начело на ВМРО ДПМН или еден премиер на влада која би ја формирал некогаш ВМРО ДПМН? Не, никогаш никој не го побарал тоа од мене. Вите, ако направиме некоја историска споредба, 2002 година Лјупчо Ѓоргиевски не е носител во прва изборна единица, туку е носител во четврта изборна единица. Од 2002 година, кога губи од Бранко Црнковски, Никола Груевски во сите наредни парламентарни избори носител во прва изборна единица. До овие избори на 11 декември, кога е носител во четврта изборна единица, вие сте во прва изборна единица. Имајќи во предвид историски разврски, 2002 носител Груевски, 2003 станал лидер на ВМРО, дали можеме таква историска или политичка разврска да имаме сега? Нови... Како носител на прва изборна единица да видите нов лидер на ВМРО да помане? Не, новиот избор имаше една едноставна логика, а тоа е дека лидерот на најголемата опозицијска партија беше носител на листа во четврта изборна единица. Никола Груевски како председател на ВМРО ДПМН одлучи да се соочи со него во изборната единица во која ја имаше избран Зоран Заев. Таа беше единствената логика. Господине Поповски, па 2014 исто беше Зоран Заев лидер на опозицијата и беше во четврта изборна единица, Груевски беше во прва изборна единица. Значи ние сме имали ситуација кога Груевски и Заев биле лидери на власт или на опозицијата, но Груевски бил во прва изборна единица. Сега првпат оди во четврта. Поентата е дали вас ве спремаа за нов лидер на ВМРО? Не, немаше никаква логика во однос на тоа. Во ВМРО ДПМН правиме сериозни анализи за тоа како ги поставуваме работите. И единствената логика која ја кажувам, мислам дека не може да влечеме паралели помеѓу 2014 и 2016, бидејќи тоа беше пред и после веројатно една од најтешките политички кризи во државата. Логиката во 2016 беше тогу лидерот на најголемата опозицијска партија носител во четврта изборна единица. Тогаш лидерот на најголемата политичка партија ВМРО ДПМН оди во четвртата изборна единица. Потоа правиме анализи во рамки на партијата, како да ги распоредиме носителите во другите изборни единици. Бидејќи правите анализи во партијата, сте направили анализи каде ВМРО, Никола Груевски и целата влада на Република Македонија губат поддршката од меѓународната заедница. До пред 2,5 години, исти во овие луѓе, се колднае во вас, значи бевте омилена држава, влада во рамки на Југоисточна Европа и одеднаш последните 2,5 години вие сте дете од катран. Без малку никој не сака да комуницира со вас. Имате комуникација, колку да ви соопштат одредени лоши вести. Каде Никола Груевски и ВМРО ДПМН губат меѓународната поддршка? Не мислам дека можете да кажете дека претходно сме биле некакви фаворити, а дека сега сме биле црни овци. Пред се, бидејќи меѓународната заедница ги гради своите позиции врз основа на интересите на поединечни земји. А тие интереси се базираат на тоа како ќе постигнат определена нивна цел. Доколку во изминатиот период има проценето дека нема потреба од поголемо инволвирање во Република Македонија, позицијата им била таква како што им била. Во овој момент во кој одлучиле дека можеби нивните интереси бараат поголем ангажман,
автоматски имаат поголем ангажман. Не беше ангажман, министре. Уште на Голи оток или во Хаг да ве пратат. Значи, ова беше специјална војна како што не се води во Македонија изменате 25 години. Знаете, се опоставам прашањето како стомак имате кој треба да разговарате со тие логи. Гледате, он е истиот хан кој велеше дека не може без опозиција да има избори во Република Македонија. Сега дава нестрикни изјави дека тоа е демократски процес во Албанија, дека опозицијата не мора да учествува на изборите, тоа неки ги признати избори. Значи, стварно збор за луѓе кои, како да ви кажам, па тоа ни со сапун не може се мие. Тоа е како оние варелет, оние што се ролетни. Се менуваат боите врз база на сонцето како грее. Како стомак треба да имате за да може да комуницирате со тие луѓе кои своите ставови ги менуваат побрзо од чорапи? Нема ни прв ни последен пат да има неконзистентни позиции во однос на определена ситуација. Тоа сме го виделе и кај нас, сме го виделе и во соседството и можеби во ситуации кои ќе следат во иднина. Од друга страна, доколку немаме стомак за тоа да се избориме за некоја добра, позитивна кауза, а таа кауза е да направиме Македонија подобро место за живење, тогаш не треба се занимаваме воопшто со политика. Мислам дека првиот предуслов е да имаме стомак, да издржиме и да знаеме која ни е целта. Јас можам да ви кажам како ние ги гледаме работите од оваа страна. Јас мислам дека наша цел треба да биде да направиме Македонија подобро место за живење. Тоа поминува низ една фаза на наша адаптација, наши реформи и приближување до членство во Европската Унија. Таму нема да не примат за тоа што им се допаѓаме или нема да им се допаѓаме. Никогаш нема да видат фер, затоа што со никого не биле фер. Секогаш тоа е позиција една асиметрична во која Европската Унија се поставува на ние сме големите, ние одлучуваме, а вие сте тие кои треба да се прилагодите. Ние треба да бидеме доволно мудри и умешни во едно догледно време да успееме да оствариме таа цел. Не за да ги направиме нив среќни, туку затоа што тоа е наш национален интерес. Јас доколку ми кажете дека имаме ние некои други варианти кои ќе направат подобар живот за македонците во Македонија, освен членството во Европската Унија или целењето кон таа цел, тогаш во ред, можеме да дискутираме и за тоа. Министре, што се случи на 27 април? Не знам, кажете ми. Црниот четврток, па јас вас ве прашам, што се случи според вас на 27 април? Едно кршење на процедурите во парламентот и едно, би рекол, надвор од процедури, односно нелегално постапување од страна на ново формирано мнозинство во парламентот. Кој според вас имаше најмногу корист од тоа што се случи на 27 април? Јас можам да ви кажам дека најголема штета имаше Република Македонија, бидејќи со такво кршење на процедурите, мислам дека отвараме врата за на некој начин да не се почитува ниту една процедура, ниту една правна норма во понатамошен тек. Од друга страна, мислам дека веројатно најголем губитник се граѓаните на Република Македонија, бидејќи она што се случи потоа, насилството, ни нанесе една огромна ненадомеслива штета. И јас мислам дека какво и прекршување да направиле внатре во парламентот, не може никој да го оправда насилството кое се случи потоа. И ние мораме сите заедно да го осудиме, бидејќи во тој случај им отвараме врата, ако не го осудиме, им отвараме врата на сите оние кои сакаат со насилни средства да спроведуваат правда или да водат државата напред. Би се согласили ли да го анализираме моментумот на 27 април? Каде вие бевте 27 април? Дента, ако добро се сеќавам, во Брисел, па во Малта, точно. Имате ли средби со високи играчи од администрацијата во Брисел? Да. Со кого? Речи се сите ги сретнав на Малта, бидејќи тој ден имаше, следниот ден фактички беше министерскиот, а со повеќето министри за надворешни работи, со Хан, со Могерини, поголемите земји членки. Што разговаравте, ако не е тајна? Пред да се случи тоа, дискусијата одеше во насока на надминување на политичката криза, условите во кои би се создала подобра клима и одбегнување, да речеме, на некаква ескалација. После тоа, целото тоа беше поклопено и се сведуваше на една единствена точка, а тоа беше насилството во собранието. Директно ја прашам. Дали бевте поканети во Брисел и во Малта да разговарате за формирање на широка влада во Република Македонија? Не. Бидејќи во тој момент немаше апетит нити во Брисел, нити кај другите земји членки за поддршка на таква опција. Предходно имаше, или барем декларативно се разговараше за тоа, но во моментот во кој тоа се случуваше, веќе практично нити еден од оние соговорници кои ги имавме не гледаше во таа насока и повеќето гледаа во насока на формирање на влада од директно ке ве страна на дали, друго мнозинство. Дали до 27 април има тајни разговори
на Централниот комитет на ВМРО ДПМН, реферира прв Груевски, реферирате и вие. Груевски вели, до 27-ми бевме на чекор до формирање на широка влада. Вие сте викнати во Брисел и подоцна во Малта да ги усогласите деталите околу формирање на широка влада. Има два дена пред Црниот, четврток 27-ми, средба Груевски, Зоран Заев, на кои се во најголем дел усогласени деталите околу формирање на широка влада. Ке бидете ли искрени пред мене и пред публиката да потврдите дека се воделе тајни преговори и дека сме биле на чекор до формирање на широка влада? А јас после ќе ви кажам четирите точки врз база на кои требало да биде формирана таа широка влада. Во моментот во кој разговарате, значи имавме период кој беше предходно... До 27 април. Дали биле усогласени сите детали околу формирање на широка влада? Апсолутно не, апсолутно не. Може значи... да ги нам дам принципите? Може само да ви да одговорам на ова прашање. Значи, слободно. Иницијативата за создавање на поголема влада, на широка влада, потекнуваше или беше искомуницирана од страна на Хан. Хан тоа го каже и јавно, и вистина е дека при неговите посети, ако добро се сеќавам, мислам дека најмалку месец или месец и половина предходно беше посетата во Скопје, зборуваше за тоа дека смета дека најдобро решение во некој временски период би било да има вклучување на сите политички партии од парламентот во влада. Во тие услови од сите беше одбиено, потоа ситуацијата еволвираше во насока на тоа дека нема поддршка за широка влада. Заборавате една посета. Помеѓу посетата на Хан и 27 април, тоа е посетата на Доналд Туск, кој прв ја дава варијантата и идејата за формирање на широка влада со мандат од две години. Четири или три точки се клучни за таа влада. Локални избори во октомври, предвремени парламентарни избори мај месец 2019 година во пакет со председателските избори, СЈО му истекува мандатот и се вклучува во јавното обвинителство, Фатиме Фетај, начело на јавното обвинителство. Дали се тоа четирите точки на кои разговарано за формирање на широка влада во Република Македонија, како предлог на Доналд Туск, кога има официјална средба со македонските официјални власти и македонската опозиција? Не, и на ниједна средба на која јас сум учествувал, ваков план не бил изложен со цел да биде реализиран. Тоа што со сигурност можам да го кажам е дека постоеше поддршка за создавање на широка политичка влада, и имаше проценка и во земјата и надвор дека без еден период на стабилизација веројатно конфронтациите ќе продолжат. Со кого се, со кого се среќаваше Груевски во Виена? Официјално Груевски кажува дека се имал средба со Ото фон Хасбург. Колку што може да разберам од интервјуто на Телма телевизија. Според моите информации, Груевски има средба со високи представници на американската дипломатија во Виена, на кој разговарано за широка влада. Јас немам таква информација. Не сте информирани или не сакате да кажете? Јас немам таква информација. На што се доложи тогаш и вашиот настап, и настапот на Груевски, и настапот на Антони Милошевски, дека сте били на чекор до формирање широка влада? Немало настап на Централен комитет на 27 април, како што кажавте. Тоа се случуваше, Централен комитет на ВМРО ДПМН се случи само после на станите? Не се разбирам, јас велам дека Централниот комитет е неколку дена после 27-ми, кај што вие... премиерот во оставка или поранешниот премиер Никола Груевски, поранешниот министер за надворешна работа Антони Милошевски, велите бевме на чекор до формирање широка влада. Тоа е прашањето. Немаше таква порака. Пораките беа во насока на тоа дека имаме многу голема штета на меѓународен план од насилството кое се случи после нелегалната постапка во собранието за избор на председател и дека во таа позиција практично сите пораки од меѓународната заедница беа фокусирани на тоа дека никој не може да разбере како може да се случи насилство во парламент без разлика на околностите кои се целосно неоправдани и за кои мислам дека и на најголемите критичари на Македонија не им е лесно да сватат како можете да направите таква постапка за избор на председател. Меѓутоа не можете со 20 тепачи, насилници и хулигани вие да девалвирате се што е правено 60 дена. Да, тие луѓе не нападна 60 дена, нападна ако беше промашена или ако беше изгазена процедурата во македонскиот парламент, знаете, избран председател на еден нелегитимен начин, со спорно бројање на гласовите, со спорна процедура, со начин на кој се сакаше да се предизвика револт на луѓето кои протестира пред македонскиот парламент. Медиумите јава дека во текот на целиот ден службеници на странски амбасади се присутни во парламентот. Вие, ако министер за надворешни работи, сте размислили ли да прашате кои били тие службеници на странски амбасади? Се мешали ли директно во внатрешни работи на Република Македонија? Заслужува ли некој од нив да му биде откажено гостопринство во Македонија да биде прогласен персона нон грата? Ова држава треба да има кичма, да се брани. 2,5 години ова држава е нападната од луѓе и структури кои не мислат добро на државата.
вие сте платен од оваа држава да ја браните државата? Поставивте серија на прашања. Апсолутно, ќе ви дозвам колку треба да договорите. Ќе ви одговорам едно по едно. Во однос на тоа кои присуствувале и каде, ние имаме институции во државата кои се задолжени за тоа кој има пристап, кој нема пристап во собранието на Република Македонија и тука се санираат работите. Во однос на тоа дали некој се меша или не се меша, јас си претходно ви кажав, целта на надворешната политика на секоја земја е доколку може да се меша во своја корист. А наша задача или на секоја друга земја е да го спречи тоа. Спречувањето ние нема да го направиме со тоа што ќе им кажеме немојте да ни се мешате, бидејќи ќе ни се мешаат, затоа што се работи за нивни интереси. А единствениот одговор на кој ние тоа можеме да го спречиме е со наше единство, испраќање на единствена порака, дека можеме да имаме какви сакаме разлики. И ние сега имаме и веројатно и во иднина ќе имаме. Но доколку се работи за нашите интереси, за државните интереси, тука сме една целина и имаме една позиција. Не треба да дозволиме некој друг да ни ја дефинира агендата. Во оној момент кога некој ќе се препушти, макар за краткорочни, за краткорочна профит, друг да му ја дефинира целта и агендата, тоа ќе биде на штета на Република Македонија. Ме поставивте прашање исто дали треба на некому да му се откаже гостопринството или не треба. Еве, на пример, на албанскиот амбасадор у Македонија, дали сте размислувале да му откажете? Веројатно е прекрупно да ве прашам дали на американскиот сте размислувале? Сигурно не сте размислувале, бидејќи нема храброст Република Македонија него да му се откаже гостопринство или тоа што се случи во Турција. Меѓутоа, еве, на албанскиот амбасадор, тоа е помала политичка фигура и помокна и помалку мокна држава во Европа. Дали сте размислувале да му откажете гостопринство? Во однос на Тиранската платформа. Да, во однос на Тиранската платформа, албанскиот амбасадор во Македонија не е автор и јас колку што знам нема никаква позиција за вземено во однос на тоа, но неговиот премиер има и тоа е друга позиција и можам да ви кажам во однос на тоа, но претходно морам да ви одговорам на колега Бушити. Бушити рече дека треба Тиранската платформа да биде инкорпорирана во уставот на државата. Тоа е флагрантно мешање во внатрешни работи на соседна и пријателска држава, кандидатка за членка на НАТО. Тој човек, амбасадор, не мора ништо да каже. Тој е представа Република Албанија. Тоа е држава која се меша во нашите внатрешни работи. Сте размислувале да го протерате албанскиот амбасадор? Ве молам само да ви одговорам претходно на претходното прашање, ќе се вратам и ново. Прашавте за Соединетите Американски држави. Значи треба, многу е лесно да преземете таква мерка. И можете буквално кого сакате да протерате во било кој момент. Мора да размислувате на која ви е целта и кои ќе бидат ефектите од тоа. Дали мислите дека ние ќе ја подобриме или ќе ја влошиме нашата позиција со таква мерка, број 1, дали мислиме дека ќе ги оствариме нашите цели? Доколку ние сме се согласиле во земјата, дека, не знам, над 80% од нашите граѓани се согласни дека сакаме да бидеме земја членка на НАТО, дали таква мерка кон амбасадор на најмокината земја во НАТО ќе ни помогне или ќе ни одмогне во остварување на таа цел? Јас мислам дека нема да ни помогне и ние мораме да се фокусираме на тоа што ни е целта. А во однос на второто прашање, несомнено е дека и тука не може никако да се тргне одговорноста на премиерот Рама, дека не направи воопшто тактички потек со тоа што поканува представници на политички партии од Република Македонија во Тирана, комуницира на начинот на кој комуницира и праќа порака која пред се служи за неговите изборни цели, дека е лидер и дека игра некаква улога која е наднационална. Тоа не е некоја ексклузива, бидејќи на Балканот сме имале политичари кои секогаш кога не можеле да ги решат проблемите дома, се обидувале да ги расшират на соседите. Кој тоа во Рама, кој во однос на во моментов на Балканот, кој во моментот на Балканот освен Еди Рама се меша во внатрешни работи на други држави? Еден, кажете ми, кој во моментот? Може само да ви одговорам потоа ќе ви кажам. Ова е клучно. Емил Димитриев се меша? Значи ние сме единствената земја која не се Иса Мустафа се меша. Која не се единствената земја која не се меша во внатрешните работи на соседите? Може да ви одговорам. Борисов се меша. Се меша само Еди Рама. Зошто? Може да ви одговорам слободно. Различна позиција има секој од овие. Ние сме веројатно единствената земја која не се меша во внатрешните работи на соседите. Но секој од нашите соседи се обидува на еден или на друг начин да има влијание врз нашата внатрешна политика. Релативизирате. Не релатив... И не можам да ве разберам зошто. Се обидувате да релативизирате улогата на албанскиот фактор. Воопшто не е релативизиран. На Балканот. Апсолутно. Има дестабилизација на Косово, гледате. Дестабилизација во Албанија и дестабилизација во албанскиот фактор во Република Македонија. Некој тоа свесно го прави. Кој?
апсолутно не ја релативизирам и затоа и реков дека Рама има сосем посебна улога во однос на сите останати. И ако погледнете таа калкулација дека може да добие на изборите во Албанија, играјќи некаква улога надвор од Албанија, во Косово, во Македонија или во Србија или на друго место, е погрешна математика и нема да му помогне за остварување на неговата политичка цел. Но од друга страна нанесува трајна штета, бидејќи тоа повикување и таа порака се чита и во Скопје, и во другите главни градови во Европа, како провокација во која нерешавањето на проблемите дома го извезувате кај соседите. Јас се согласувам со вас дека не секој има ист тип на влијание, но секој од нашите соседи во определена фаза и на определен начин се труди да си оствари своји внатрешно-политички цели преку нас. Прва пауза за реклами, останете со нас, погледнете ги рекламите и се враќаме со вториот дел на нашата вечерашна емисија или интервјуто со министерот за надворешни работи, господинот Никола Поповски. Доколку не ги избегнеш грипот и настинката, кафетин Колдмакс. Со нов вкус на лимон и ментол. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Кардиопирин, гастрорезистентни таблети, се употребуваат за превенција од миокарден инфаркт, васкуларна тромбоза и од мозочен удар. Таблетите Кардиопирин ја намалуваат појавата на несакани гастроинтестинални дејства. Кардиопирин, чувар на вашето срце. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. CH од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и CH. Барајте го оригиналот CH. Барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и CH. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната CH. Пред илјадници години ги осветли нашите умови за да ја сватиме вистината. Трчавме низ вековите додека Томас Едисон направи чудо. И даде енергија и ние го дизајниравме егло во срцето на Австрија. Од 1969 секој ден растеме кон совршенството. На секои 2 секунди една светилка егло се вклучува за прв пат. Манекс го доведе во Македонија. Егло. My light, my style. За регионалниот контекст на нашата политичка анализа се битни три настани или три случувања кои ќе се случат во наредниот период на 16 мај, значи два дена послова наша емисија, во Вашингтон ќе има средба во Белата куќа Доналд Трамп и турскиот претседател Тајип Ердоган. На таа средба, како што сега стојат работите и според лобирањето кој македонската страна го врши врз Тајип Ердоган, ќе биде отворено македонското прашање. Ако на таа средба во Белата куќа, во посредство на Доналд Трамп или во таа тета-тет средба во 4 очи помеѓу Тајип Ердоган и Доналд Трамп биде отворено македонското прашање, тоа ќе биде исклучително битно за политичките разврски во Република Македонија. Во Албанија се случа сериозна ескалација на политичките состојби. Албанската опозиција најавува дека нема да учествува на изборите на 18 јуни, односно дека ќе ги бојкотира изборите на 18 јуни, и веднаш следува одредена контрареплика од страна на Јоханес Хан или еврокомесарот за проширување, кој порача на албанската опозиција дека и без разлика на нејзиниот бојкот на изборите, изборите сепак ќе се одржат, бидејќи тоа е демократска процедура, демократско право, некој учествува на избори, некој не учествува на избори. И ако ги споредите тие изјави кои сега Јоханес Хан ги дава во однос на албанската политичка разврска со тоа што го кажуваше кога беше македонската политичка криза, тоа двојно одложување на ланските избори во април и во јуни, тоаш гледате за какви двојни стандарди станува збор на меѓународната заедница, посебно на Бриселската администрација. Криза политичка има и на Косово. Пред три дена падна косовската влада. Избори се распишени на 11 јуни. Секогаш кога Рамуш Хридинај ќе се врати на голема врата на косовската политичка сцена, доаѓа до политичко дестабилизирање на Косово. Во последниот случај или во последната разврска, тоа резултираше со пат на косовската влада. Гледате во еден исти временски период е дестабилизиран албанскиот политички фактор во рамки на Република Македонија. Албанската политичка конјуктура во Албанија и албанската политичка
политичка конјуктура на Косово. Тоа остава простор да стравуваме од можни албански радикализирање на нивните барања во целиот овој регион. Како што сега стојат работите, не постојат сериозни индикации за сериозно војничко или безбедносно придржување на западната и на северната граница. Тоа се информации или брифинзи кои ги имам направена во текот на средата, четвртокот и петокот. Дали ќе дојде до нова ескалација ќе видиме, меѓутоа сега за сега не постојат сериозни индикации за можно ескалирање на безбедносната криза, односно преминување или преиначување на политичката драматика во безбедносна криза. Сонен министре, со вас разговарам и како министер, меѓутоа и како член на извршниот комитет на ВМРО ДПМНЕ. Во двојна функција би сакал да го водам овој разговор. Ако може како министер дадете дипломатски одговори, меѓутоа ако би можеле како член на извршниот комитет да ми дадете подиректни одговори. Не, дипломатски одговори, јас ви кажам дека Еди Рама се мешал во внатрешните работи на Република Македонија. Го познавате ли Вилијам Вокер? Не. Тој беше поранешен амбасадар на ОПСЕ, поранешен вработен во ЦИА, човекот кој ја напри подлошката за НАТО интервенцијата во Косово 99-та година. Она афера со Рачак, која послужи подоцна за НАТО интервенцијата. Присутен во регионот, дава интервју, има средби со представници на БЕСА и средби со Зиеден села. Сега во Струга пред неколку дена. И дава интервју кај што вели дека се работи и тој го поддржува проектот за формирање на голема Албанија со спојување на Косово, Албанија и како што вели албанската диаспора. Се мисли на Република Македонија. Никаква реакција од нашето министерство за надворешни работи. Прво треба да видите во каква функција доаѓа, бидејќи доколку има некаква официјална позиција и представува некаква институција или држава, тогаш има еден тип на третман и во тој случај Министерството за надворешни работи директно реагира. Доколку се работи за агент провокатор или како и вие да го дефинирате, во тој случај ние треба да реагираме на еден поинаков начин, политички. Министерството за надворешни работи даде коментар во однос на тие видувања, дефинитивно е дестабилизирачки, дефинитивно не е вистинскиот пат напред и одговорот на тоа не може да биде дека со дередефинирање на границите на Балканот дека ќе ги подобри, дека ќе подобриме ситуацијата за граѓаните. Тоа е нешто што припаѓа на минатиот век. Ако некој се уште верува во тоа, тогаш или го прави за да испровоцира некаков конфликт во регионот, или навистина не ги разбора работите. Еве на пример македонски дипломат пред Европската комисија извикува или реда. Тој е член на македонска делегација во НАТО, представник на партијата или припаѓа на партијата на Зиеден села, се вика Тирон Јајага. Едва ве го задржувате тамо. Представник, претпоставам, не верувам дека се работи за дипломат. Да, дипломат е во мисијата на Република Македонија при НАТО. Испрето на Министерството за одбрана и Министерството за надворешни работи му го продолжува мандатот. Не се согласувам со тоа, мислам дека треба прецизно да се дефинира што и како е, но во секој случај доколку действува на недипломатски начин, значи, ќе биде вратен во Република Македонија и нема да има никаква дилема. Ќе цитирам порталите за да не направам одредена грешка. Дипломатот, инаку поставен од министерот за одбрана Зоран Јолевски, а по неколку годишни кавги со Министерството за надворешни работи, на Тирон Јајага му издава дипломатски пасош, спротивно на правилницата на Министерството за надворешни работи, о кој стои дека македонски дипломат не сме да има пасош освен македонскиот. Јајага, кој ги предводи протестите, поседува и американски пасош. Не би можел да коментирам непроверени информации, но можел нешто, да ви кажам следно. Нема информација, шанси да има добиено некој дипломатски пасош надвор од процедури на Министерството за надворешни работи. Тоа е она што можам да ја кажам со сигурност. Или и број 2, факт е дека има представници на други институции кои се таму. Било да е мисијата НАТО или други дипломатски мисии, не се сите дипломати, не произлегуваат од Министерството за надворешни работи. И третата работа е било кој, кој го прекршил кодексот на однесување, дипломатско однесување, е упатен надвор, ќе биде санкциониран и нема никаква основа да биде надвор наш представник, доколку има таква ситуација. Јас мислам дека треба да се проверат фактите најпрви, значи, и Илирија, потоа да се действува. Илирија Ньюс пренесо дел од македонските портали. Не сум бил во ова Брисел, не знам, не го познам човекот, само цитирам што пишуат медиумите, нели ја проверувам таа информација кај вас? Так. На најрелевантно место за да можеме да добиеме одговор дали е тоа точно или не е точно. Можам најодговорно да ви кажам дека доколку има било какво прекршување, веднаш ќе следат санкции, а нема шанси некој да има добиено дипломатски пасош надвор од процедурите на Министерството за надворешни работи. Тоа е со сигурност. Пред 1,5 месец имавте средба со државниот секретар на Соединетите Американски држави, господинот Рекс Тилерсон. Што разговаравте на таа средба? Се работеше за настан во Вашингтон во кој беа поканети поголем број на земји. Главната тема беше борбата против тероризмот, исламската држава.
Надвор од тоа имаше практично државниот секретар неформални средби со или средби за запознавање со поголем број на министри за надворешни, вклучително и за мене. Главните пораки во една таква кратка куртоазна средба која можете да имате се однесуваат на нашата стратешка определба за членство на НАТО, за потребата за една активна улога која би очекувале од страна на Соединетите Американски држави за почитување на меѓународното право во однос на влегувањето во НАТО и фактот дека во однос на Македонија е нанесена една сериозна неправда со тоа што ние сме блокирани на тој пат, министра, на непринципијален начин. Дали Американската амбасада во Скопје соби да ја блокира вашата средба со господинот Тилерсон? Не би знаел тоа да го кажам, тоа е работа на нивната администрација. Дали ко сте вие во Вашингтон во тој временски период, високи представници на Американската амбасада во Скопје се 10 дена присутни во Вашингтон и работат на неодржување на таа средба ваша со господинот Тилерсон? Навистина не би знаел тоа да го кажам. Елеонора Карамфиловска Ретклиф, поранешен амбасадор на Република Македонија во Албанија, според сегашни информации, може би вработена во Пентагон или во Стејт департментот, пишува до господинот Тилерсон: дозволите ми да искажам длабоко разочарано што министерот Поповски седи на масата на која седите вие. Тоа е отворено писмо кое го пренесуваат македонските медиуми. Инаку, сопруга на поранешниот портпарол на НАТО во Македонија 2001 година, господинот Ретклиф. Сега нешто вработено во администрацијата во Вашингтон. Сум слушнал, не сум детално информиран, но не би ме изненадило и верувам дека се работи сепак за некое политичко флертување или со цел да се допадне на, не знам, определена политичка опција тука во Република Македонија. Мислам, легитимно е да се се има таков став, доколку се има, но мислам и дека доволна порака е тоа што не било послушано, значи за американските власти не било релевантно тоа писмо, а мене ми делува дека човек кој доаѓа од Македонија и действува против Македонија и против своите институции, треба најпрви да се запраша која му е целта. Во четвртокот и во петокот во Република Македонија престојуваше исклучително висока делегација на Американскиот Конгрес. Броеше 15 членови, на чело на делегацијата беше господинот Боб Годлейт, или човекот кој во моментот ја обава функцијата председател на Правниот комитет при Американскиот Конгрес. Станува збор за човек од исклучителна блиска и голема доверба на Американскиот председател господин Доналд Трамп и неговиот подпредседател господинот Пенс. Всушност, тоа е човекот кој ја објавува информацијата дека пред 4 дена председателот Доналд Трамп го има сменето првиот човек на ФБ од таа функција. Таа висока делегација од Американскиот Конгрес, оставена од 15 конгресмени, предводена од господинот Боб Годлайт, престојува во една мини-балканска турнеја. Во рамки на таа мини-балканска турнеја, ке има средби во Албанија, во Косово, во Србија, во Босна и Херцеговина, во Македонија, во Грција и ке ја заврши турнејата со посета на јужното крило на НАТО или седиштето на тоа јужно крило на НАТО кое се наоѓа во Италија. Добрите познавачи на американската политика или на состојбите во Вашингтон велат дека таа конгресна делегација на највисоко ниво која е испратена од Доналд Трамп и посебно од неговиот подпредседател, господинот Пенс, има битна улога да направи одредено рекомпонирање на американската политика на Балканскиот полуостров, односно да расчисти со сите тие остатоци на политиката и на администрацијата на Барак Обама, на Хилари Клинтон, односно структурите кои се блиски до Сорос и кои во овој момент всушност ја водат американската политика некоординирано со Вашингтон на целиот Балкански полуостров. Всушност, доаѓањето на ова висока конгресна делегација, според мене, беше иницијалната каписла која ги предизвика тие немили настани или тој црн четврток на 27 април. Луѓето на Сорос, на Барак Обама, на Хилари Клинтон, кои сега ја представуваат американската политика на Балканскиот полуостров, знае за доаѓањето на ова висока конгресна делегација и всушност знае дека изборот на македонски спикер или спикер на македонскиот парламент треба да се случи пред доаѓањето на ова делегација во Република Македонија, бидејќи секое пролонгирање на работите за нив значи политичко самоубиство. Дали постои координација помеѓу официјалната политика на Белата куќа и тоа што американската администрација го прави во регионот на Југоисточна Европа? И дали, ќе видам директен, во период кога се уште не е етаблирана надворешната политика на Доналд Трамп, одредени структури во Југоисточна Европа или во департментот на Стејт департментот задолжен за Југоисточна Европа, може би да си дозволат и одредено солирање и откажување послушност визави надворешната официјална политика, велам, на Белата куќа, која се уште не е промовирана во однос на Југоисточна Европа? Тоа е возможно, но е прашање или проблем за американската администрација. И тие ќе се ја решаваат. Доколку ние ги базираме сите наши оценки или потези на основа на тоа кој што ќе направи во Белата куќа
или во било кој друг главен град, мислам дека секогаш ќе доцниме со чекори. Ние мораме да се вратиме назад и да видиме реално во оваа дадена ситуација што е најдобро за нас и за земјата. Мислам дека ако ја потрошиме таа енергија на смирување на страстите, враќање во некоја нормала и почитување на правилата, прописите и законите кои беа очигледно нарушени во неколку наврати, најфлагрантно може би на 27 април, а во тој случај можеме да ја подобруваме нашата позиција. Влијание ќе има, ќе има и ние веројатно нема да бидеме во можност да влијаеме или да ги смениме на краток рок. Гледате во која дефетистичка роља сте и вие, не мислам дека сте дефетистички. Ама се извинувам, видите, 2.5 години луѓе ја силуваат Република Македонија, пуштаат бомби, напаѓаат полицајци, напаѓаат канцелари на претседателот на држава. Влакно не им фали. Да, сите треба да го судиме однесувањето на тие 15 или 20 насилници кои падна во македонскиот парламент и тепа македонски пратеници. Океј. Но и тоа вие го имате Тала Џафери кој пукал во македонските војници, имате Али Ахмети кој 2001 година војувале со македонските војници. Тоа исто е Тала Џафери 2004 година, значи 3 години после тоа станал заменик министр за одбрана. Пазите, не може ова држава да функционира на двојни стандарди. Сега вие ќе влезете во дефетистичка роља заради 20 насилници за кои не знаеме кој се, што се и кој стои зад див. Стои власта, стои опозиција, стои странски амбасади, стои Русија, не знаеме кој стои зад див. И вие на сите тие 6-7 милијади или 200 милијади луѓе фрлате дамка и влагате у дефетистичка роља. Апсолутно нема потреба. Никогаш во нити еден момент не сум фрлил никаква дамка, нити кога мислам дека треба да фрлиме дамка, не треба да ги ставаме сите работи на едно. Значи 200 милијади граѓани протестираат повеќе од 2 месеци секој ден, бидејќи се револтирани од тиранската платформа и основано се загрижени за тоа во кој правец ќе се движи државата. И протестира кој беше овој истиот хан во Република Македонија. И веројатно имаат многу добра причина, бидејќи без добра причина не можете да мобилизирате толкава маса на луѓе да протестираат во толка временски период. Значи причината е вистинска и праведна. И вие сега втората работа, која луѓе треба сега да дистанци... да ги демотивирате. Не е точно. Па да, не е точно. Целиот настав на вашата партија ве сакате да ги демотивирате тие луѓе. Не е точно. Доколку ВМРО-ДПМН не го чувствуваше тој пулс, немаше да има такви позиции кои ги има. И ние многу јасно застанавме позади пораките кои беа упатени и кои не водеа до насилство до оној момент додека не се случи 27 април. Јас не мислам дека треба све да ставиме на купче. Вие претходно зборувавте за надворешно влијание на дипломати. И тука ви велам, не е дефитизам, туку е реализам. Не можете да се надевате дека земја со нашата големина може да ги победи сите странски влијанија во краток временски период. Затоа, решението лежи во тоа ние да се посветиме на тоа што можеме да го менуваме, а тоа е внатрешната политичка реалност и конечно да сватиме дека никој надвор не ни мисли подобро отколку ние што си мислиме нашата, самите тука. Нашата, втората работа, напрешно. Само дозволете ми да ви одговорам бидејќи го спомнавте и насилството и терористичките акции. Во однос на терористички акции нема никаква дилема дека секој оној, значи секој онај кој учествува во терористичка акција во Република Македонија, спомнавте бројни такви активности, треба да одговара пред суд и треба да биде одговорен за тоа. Заборавив доколку зборуваме за политички диво населје. Го заборавив диво населје. Конкретно и во диво населје. Кој се случува, значи кој се случува во истиот поред кој се масовни протести против владата од страна на шарената револуција. Воред, за диво население има судски процес и нити еден кој учествувал во такви терористички активности и во кои загинале припадници на полицијата на Република Македонија не може да биде исклучен од санкции и од соочување со правдата. И протекува... Но тоа не можеме да го ставиме на исто на ист кантар протекува... со протести во однос на закана за Република Македонија од политичка природа или за надворешни мешања од дипломатска природа. Треба да ги дистанцираме тие работи. Во однос на насилството треба да има осуда, во однос на криминални дела мора да има санкции, мора правно да одговараат тие кои имаат направено терористички активности кои се заканиле на Република Македонија со оружје и во однос на надворешното мешање ние мораме да имаме една реална позиција која се базира на тоа дека имаме партнери надвор, дека тие партнери веројатно имаат и собствени интереси, но дека наднивните интереси се нашите интереси.
Дали Зоран Заев може да формира влада без добиен мандат од станапрезател Ѓорги Иванов? Да, бидејќи притисокот през него е огромен и Зоран Заев не може воопшто да се спротистави на тој голем притисок и веројатно ќе попушти и ќе формира влада ако не добие мандат од председателот Иванов. Дали формално правно според законот или според уставот на Република Македонија е возможно да се формира влада без даден мандат од станапрезателот Иванов? Апсолутно не, и тоа ќе го докажеме со цитирање на делови од уставот и деловникот на македонското собрание. Според член 84 од Уставот на Република Македонија, кај што се определува ингеренцијата на председателот на државата, се вели дека председателот на Република Македонија го определува мандатот за состав на владата на Република Македонија. Според деловникот на собранието на Република Македонија, собранието избира влада на начин и според постапка утврдена со уставот и со овој деловник, значи според член 84 од Уставот на Република Македонија кој пред малку ви го цитирав. Според член 110 од деловникот на собранието на Република Македонија се вели дека председателот на собранието во рок од 3 дена од денот на приемот на известувањето од председателот на републиката ги известува претениците за кандидатот за председател на владата, односно мандаторот. Ако нема известување од страна на председателот на државата или определување на мандат и мандатор, тогаш според деловникот на собранието на Република Македонија, председателот Тала Џафери не може да свика седница на која ќе биде избрана новата македонска влада. Кога стана збор за доделување на мандатот од страна на председателот Иванов, тој инсистира на две работи: почитување на законите, унитарноста и устаната позиција на Република Македонија, односно неменување на сегашниот уставотворен карактер на Република Македонија. И вториот принцип е воспоставената практика. Гледате, во секое соопштение кој излегува од кабинетот на Ѓорги Иванов и се однесува на формирање нивната македонска влада, тој инсистира на воспоставената практика. Што тоа значи? Тоа значи на таа практика која е воспоставена од страна на Киро Глигоров 91 и 92 година. 91 година Киро Глигоров ги одбива четирите кандидати на Лјупчо Георгиевски, на ВМРО, ДПМН да бидат премиери на македонската влада. Одбира свој кандидат, тој е Никола Клюсев. 92 година после враќањето на мандатот од страна на Петар Гошев, Киро Глигоров не го доделува мандатот на третата по сила политичка партија, бидејќи претходно ВМРО ДПМН исто така не можеше да формира влада, туку го доделува мандатот повторно на СДСМ и на место Перо Гошев владата ја формира Бранко Црвенковски. Тоа е таа воспоставена практика, кај што председателот на државата не е само обичен проследувач на мандатот, туку може да определува кој ќе биде мандатор на македонската влада. Господине министре, ако има таква ескалација на незадоволство при избор на спикер на македонскиот парламент, што е генерална проба, не е премиера, не е главниот настан. Главниот настан е избор на влада. Значи, ако имаме таква ескалација на незадоволство од изборот на спикер, што мислите? Ако се формира влада без доделен мандат од председателот Иванов, со какво незадоволство ќе се соочи Република Македонија? Јас и затоа реков дека најкритичен е начинот на кој се направи обид за избор на председател на Собранието на Република Македонија, кој според мнозинството е легитимен, сите се свесни дека не е легален, односно не е согласно законите на Република Македонија, процедурите во Собранието и така натаму. Спорен број на пратеници кои гласале за Тала Џафери. Има многу прописи кои се прекршени во таа процедура. Според тоа ново формирано мнозинство, целта е оправдува средствата, односно велат бидејќи ние сме израз на мнозинството на граѓаните во парламентот, можеме да сакаме да правиме горе долу што сакаме, бидејќи ја изразуваме таа волја на нова коалиција. Добре, вие имате 63 момент... пратеници, па тие 2,5 години ги деструктуира сите структури на државата. Во нај момент во кој вие ги кршите правилата и процедурите, веќе ставате сериозен знак прашалник врз демократскиот капацитет на таа институција. Не само тоа. И врз тие кои формираат такво мнозинство на таков начин. Ако е позагрижувачки од тоа е дека доколку покажувате сигнали дека сте спремни на такви чекори, тоа значи дека вас ништо не ве тангира да продолжите во тој правец и да кршите прописи и да не почитувате правна држава. Едноставно. Господине министре, ако е нелегално целата таа процедура или таа евина грешка, како што се нарекува пежоративно во политиката и во новинарството, околу изборот на Тала Џафери, тоа е целата кула која се гради на таа нелегитимна постапка и процедура е нелегитимна и неуставна. И ако врз база на тој избор, подоцна, со недоделен мандат од Иванов, се формира влада, повторно во некој кјоше на парламентот или у пленарната сала, но без доделен мандат, тогаш било кој министер што ќе биде избран, ќе подложи на судско гонење поради неуставно делување. Значи ја носат државата во еден тотален ќорсокак, од кој не знам како може да се излези назад. Ова е многу чекори нанапред, проекција, вие која говорите.
Јас би се задржал на овој прв чекор во Собранието на Република Македонија, бидејќи со такво кршење на процедурата имаме основа да бидеме загрижени дека може да се повтори. Не знам во колкава форма, во колкав обем и до каде би можело да оди тоа, но едноставно ја осакатува функцијата председател на Собранието на Република Македонија. Втората најбитна функција во држава сериозно се осакатува со еден таков гест. Биде... Секој од нас мора да носи барем да има некаква математика за последиците долгорочно кои може да ги има Република Македонија. Ако биде изберна влада без доделен мандат од Иванов. Тоа е дополнително осакатување. Како ќе реагира ВМРО ДПМН? Не знам, бидејќи зборувате за хипотетичка ситуација. Добро, они се закануваат. Тоа не е хипотетичка ситуација. Истата ситуација која беше пред изборот на спикерка, што се заканува дека ќе го направат во Ману, во амфитеатар, било кој во некој ќоше во пресала, сега се заканува дека ќе направат влада, иако Иванов не им го даде мандатот. Според уставот не може да формира влада. Според деловникот на Република Македонија, собранието на Република Македонија, повторно не може да формира влада, но се заканува ќе формира. Што во такве? Тоа е продлабочување драматично на политичката криза во Република Македонија. Вака, објаснувањето кое го дава новоформираното мнозинство, вели дека бидејќи им е скратено основното демократско начело дека мнозинството треба да избере председател на собрание, спремни се да применат методи кои не се легални. Де факто се сведуваат на некое самоорганизирање или може би да биде во парламент, утре да биде на во некој хотел или така натаму. Но мислам дека не се согледуваат тука последиците за Република Македонија, бидејќи ваков преседан отвара врата за многу други преседани. И ризикот, мислам, дека е подценет во овој момент, затоа што не се осакатува само позицијата председател на Собранија на Република Македонија, него отвара можност ова да се повторува. Јас не знам и искрено не мислам дека е мудро да се оди во уште еден чекор дополнително, бидејќи со таква позиција би си ја влошиле, позицијата? Пред кого? Би си ја влошиле реалноста. Пред меѓународната заедница? Не е битно, бидејќи за меѓународната заедница не е битно. Па таа е сценарист на целата оваа криза. За меѓународната заедница не е битно. Најавни дека нема да ги подржи, па таа го подржи изборот на Тала Џафери 15 минути после изборот на нелегитимен начин. Значи тие ни покажа дека се спремни до крај додат. Дента, значи еден ден пред да се случи тоа на 27 има средба на Сорос на највисоко ниво во Европската комисија. Средба со Јункер, средба со Хан. Значи, договорени се потезите, треба да сме наивни министра, да не се посомневаме дека тамо се договори на чекорите. А некого му се брза, очигледно на некого му се брза, тука на Балканскиот полуостров, да инсталира својата политика. Прво, мислам дека ние повторно треба се вратиме на тоа што можеме да контролираме, што не можеме да контролираме. Не можеме да контролираме факт дека некој се самоорганизирал или застанал и рекол дека избира председател на собрание. Треба да контролирате, но можеме гласови, да реагираме. Гласови добиени како најсилна политичка партија во Република Македонија. Токму тоа им е поентата, но можеме да контролираме, односно да испратиме порака до тие кои одлучуваат за тоа каква иднина има Република Македонија, а тоа се гласачите. Значи, на крајот на денот, само граѓаните на Република Македонија излегуваат на избори и можат да изберат за тоа кои ги представува нивните интереси. И јас не верувам дека граѓаните на Република Македонија се неутрални на овие случувања. И секој оној кој еднаш, двапати или трипати ќе направи ваква постапка, ќе плати политичка цена во изборен процес. И јас не мислам дека тоа е за подценување. Ако влеземе у сценарио, два парламенти, две влади, тоа е всушност ситуација многу потешка од 2001 година. Со сериозни опасности дека раните од таква политичка ситуација многу потешко ќе зараснат од тоа што се случи 2001 година. Ако 2001 година бил македонско-албански конфликт, стимулиран или не стимулиран од надвор, со помош или не со помош на Косовски заштитен корпус и така натаму и така натаму. Овде првпат имаме драматичен конфликт во македонското општествено и политичко милие, кај што се наоѓа човек политичар, македонец, претпоставуваме македонец, кој вели и ги крева амбицијата на албанските гласачи на највисоко можно рамниште. Ако влеземе таква стратегија, два парламенти, две влади, деструкција на македонската државност, кај е крајната цел? Имате ли анализа? Што треба да биде крајот на сето тоа? Ова е сценарио кој може би некому одговара, но не им одговара на граѓаните на Република Македонија. Јас сум убеден дека такво сценарио не им одговара дури ни на албанците во Република Македонија, бидејќи во такво сценарио не мислам дека ќе се подобри стандардот на живење, условите за образование, поголем број на инвестиции и така натаму. Таква дестабилизација, цената за таква дестабилизација ќе ја праќаме ние.
тука во Република Македонија, бидејќи на таква дестабилизација, прво, економската цена е многу висока, второ, многу време ќе ни треба пред да се вратиме во нормала. Затоа и не мислам дека формирање на два парламенти или две влади е решение во овој момент. Ние првиот чекор кој мораме да го направиме во некое догледно време е да седнеме и да се договориме околу правилата на игра. Една работа е некој да биде спремен да направи што и да му побараат за да дојде до власт, и очигледно некои политичари се спремни да дадат нереални или штетни дури ветувања со цел да дојдат до власт. Сосем друго е да се договориме околу некои основни принципи, а еден од тие основни принципи треба да биде дека не може ние да ги кршиме правилата на секој чекор само за да надминеме една фаза или да дојдеме до следната, ако таа следна фаза е, например, изборна влада на Република Македонија. Јас лично немам никаков проблем со било какво мнозинство да формира влада на Република Македонија, но патот до тоа не може да биде со кршење на правилата и процедурите во Република Македонија, бидејќи тоа носи цена која ќе плакаме сите. Сите заедно. 10 дена пред тој црн четврток или на 27 април тоа што се случило македонскиот парламент, делникот Фокус излезе со сторија со работа на Слав Иванов од јасен ќе командува псењето на почистите. Односно, се алудира дека Ѓорги Иванов, заедно со ВМРО ДПМН, ќе оди на воведување воена или вонредна состојба во рамки на Република Македонија. Дека со целата операција ќе командува од тоа командно место во ловиштето јасен, кој што беше командно место во времето на паранешна САФР Југославија и денес во рамки на Република Македонија за државниот врв на Република Македонија. Всушност, според пишувањето на Фокус, треба да биде воведена воена или вонредна ситуација, да биде употребена армијата на Република Македонија, да бидат поапсени сите членови на македонската опозиција и всушност 20 тепачи или насилници треба да влезат во македонскиот парламент да предизвикат одредени инциденти, може да има смртни случаи и тоа да предизвика интервенција на армијата. Од целата таа конструкција на Фокус точно е дека само 20 луѓе влегува и тепа во македонскиот парламент. Сите други конструкции се покажа како неточни. На пример, според член 124 од Уставот на Република Македонија, воена состојба прогласува собранието со двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници по предлог на претседателот на републиката. Во овој момент ВМРО ДПМН ни подразно не може да обезбеди две третини од македонските пратеници да биде прогласена од страна на парламентот воена состојба во Република Македонија. Според член 125, значи соседниот член на член 124, се определува како во Република Македонија може да биде воведена вонредна состојба. И повторно, вонредна состојба може да биде воведена само со двотретинско гласање на македонските пратеници. Значи член 124 и член 125 укажуваат дека пишувањето на Фокус биле неточни, бидејќи според сегашната политичка конјуктура во Република Македонија не може да биде воведена ниту воена, ниту вонредна состојба од страна на македонскиот парламент и претседателот Ѓорги Иванов. Дека на 27 април или на тој црн четврток воопшто не се размислувало за воведување на воена или вонредна ситуација, говори фактот дека делегацијата на армијата на Република Македонија на тој 27 април, предводена од началникот на генералштабот на РМА, генерал подполковникот господинот Методија Величковски, остварила официјална посета на командата на Корво Приштина. Значи, тој 27 април, кога според пишувањето на Фокус требало да биде воведена воена или вонредна ситуација, началникот на генералштаб или десната рака или најблизгиот соработник на господинот Ѓорги Иванов или на претседателот Ѓорги Иванов престоел во Приштина, значи не бил во Република Македонија. Како тогаш може Иванов и неговата екипа да се подготвува за воведување на вонредна или воена состојба, а началникот на генералштабот да не биде во Република Македонија, односно со целата своја екипа да биде на средба во Приштина со структурите на ТВР? Тоа за што може би се размислувало е според член 35 од Законот за кризи, кој вели дека дел од армијата учествува во подршка на полицијата во услови кога со кризната состојба е загрозена безбедноста на Република Македонија, а органите на државната управа немаат соодветни ресурси и средства за нејзина превенција и исправување. Таква ситуација имавме кога беа поплавите во Сингилич и во Стајковци. Во овој момент, некаде околу 21 месец, македонската армија е на северната и на јужната граница, бидејќи имаме загрозување од одредена мигрантска криза. Ако евентуално сакал да делува со армијата Ѓорги Иванов, може да го направи според член 35, кај што армијата би делувало ако полицијата оценеше на тој црн четврток 27 април дека не е во состојба да се справи со безбедносната криза во Република Македонија. Бидејќи тоа не се случи, тогаш не можеше воопшто да стане збор за искористување или за употреба на армијата на Република Македонија во спречување на безбедносните ескалации на 27 април.
сума сумарум почитувани гледачи, сите тие прикази за воведување на воена или вондерна ситуација се расмрсна како мир од сапуница и тоа де факто требаше да послужи само како подлошка на сценаристите да предизвикат немили настани во македонскиот парламент и тоа да доведе до избор на спикер на македонскиот парламент како увертира на можното илегално или нелегално формирање на македонската влада ако Зоран Заев реши да ја формира таа влада без мандатот Јорги Иванов. Сценарито беше дадено. Само треба да го прочитаме. Некој сценарист работел на тоа сценарио. И некој сценарист сакал да ви сврли кој ВМРО ДПМН одигра за формирање на широка влада и да се лезе во брзо формирање на влада на Зоран Заев. Можете да ме дементирате 100 пати. Тоа е сценариото кој некој сакал да го реализира во Република Македонија. Ова сценарио кој го давате се однесува на тоа, ако добро ве разбрав, како ВМРО би се однесувало со цел да задржи власт. Они предпоставувале дека вие така ќе се однесувате во соработка со Ѓорги Иванов. Тогаш е многу погрешно читање на политиките и на стратегијата на ВМРО-ДПМНЕ. Силата на ВМРО-ДПМНЕ не лежи во фотелите, лежи во народот. И затоа секој чекор кој го правиме, не го правиме за тоа да бидеме по секоја цена власт или во позиција да бидеме власт или дел од власта, туку со цел да ги заштитиме интересите на Република Македонија. Јас мислам дека само во чекори или во политики кои се водат од интересите на граѓаните, нашиот интерес ќе биде еднаков со интересот на Република Македонија. Тие кои прават чекори или математики на краток рок, на пример, прекршување на процедура во собрание не е голема драма доколку ни е возможи да избереме председател или утре прекршување на истите закони не е голема драма доколку ни е возможи формирање на влада. За многу краток временски период ќе платат политичка цена и народот ќе го препознае тоа. Мораме затоа се вратиме на основните постулати. Ако ги читате Соросовите медиуми или телевизиите, порталите, дневните вестници под контрола или финансирани од Сорос, тогаш доминира еден наслов или една тема, дека всушност на 27 април со помош на Русија, македонската опозиција, односно ВМРО-ДПМН, претставувал Ѓорги Иванов, настојувале по секоја цена да задржат власта во Република Македонија со користење на руските воени и безбедносни ресурси. На тој начин таа одметната структура на амбасадори од времето на Барак Обама и Хилари Клинтон, кои делуваат на Балканскиот полуостров и во Југоисточна Европа, има единствен начин и шанса како да го оправда своето функционирање, своето постоење или продолжување на својата амбасадорска кариера, односно се оно што се случува на Балканскиот полуостров, да го адаптират како нивна борба против руското влијание во овој регион. Да не се лажеме, почитувани гледачи, во овој момент руското влијание не во Република Македонија, туку на целиот Балкански полуостров е исклучително големо. Например, само во овој момент министерот за одбрана на Република Бугарија, министерот за одбрана на Република Грција, господинот Каракачанов и господинот Каменос, со луѓе од исклучително голема доверба или со исклучително добри односи, релации и влијание во руската политика или влијанието на руската политика во Грција и во Бугарија. Например, господинот Каракачанов, сега министер за одбрана и вице-премиер во бугарската влада. Во два наврати кога стануваше збор за референдумот за Белане, тој беше на класични руски стојалишта. Кога стануваше збор за изборот на господинот Радев за претседател на Република Бугарија, всушност господинот Каракачанов и неговата патриотска алијанса или коалиција застана на страна господинот Раев и му сврте грб на Бојко Борисов. Всушност, преку Каменос и преку Каракачанов, русите влијат и имат свои министри по Министерскиот совет на НАТО во Брисел. На тој начин русите покажуваат ефективност и влијање да може да делуваат на Балканскиот полуостров. Например, индикативен е фактот дека луѓе и структури блиски на Лјупчо Ѓорѓиевски беа во првите борбени редови или линии кога се влегуваше во македонскиот парламент. Дали има тука бугарско влијание или нема бугарско влијание, дали преку Бугарија русите делувале на политичките разврски во Република Македонија, треба да покаже истрагата. Или да заокружиме целата ова наша политичка анализа за руското влијание на Балканскиот полуостров. Например, господинот Иван Савидис, кој е еден од големите руски тајкуни, со седиште во Солун, кој е роден во Ростов-на-Дон, има завршен економски факултет во Ростов-на-Дон. Веројатно се сеќавате, економски факултет во Ростов-на-Дон има завршен и господинот Самсоненко, кој функционира на територијата на Република Македонија. Значи, господинот Савидис е собственик на фудбалскиот клуб ПАОК, собственик на телевизијата Мега, на Етнос, на тутунскиот комбинат во Ксанти, има 67% од акциите во Солунското пристаниште. Тој е човекот кој држи во кондицијата владата на Сириза, односно помогна да биде формирана таа владина коалиција која сега владе во рамки на Република Грција. И тој е класичниот руски модел. Руските куни од никаде доаѓаат во Грција, во Македонија, во Бугарија, во Велика Британија.
купуваат одредени фудбалски или спортски екипи, ги имаат под контрола навијачките групи. Преку навијачките групи можат да учествуваат во одредени ескалации на политички, безбедносни и други изливи на незадоволство по македонските, по грчките, по бугарските или другите балкански улици. На тој начин, руската политика е активна на Балканскиот полуостров, може да функционира и може да предизвика одредено рекомпонирање на политичките ситуации. Стравото такво руско влијание всушност сака да го искористат овие одметнати амбасадори од времето на Барак Обама и Хилари Клинтон и својата политика која се покаже како неуспешна да ја оправдат како американска борба против руското влијание. Значи целото сценарио е испланирано до детали, до ситници, значи целото сценарио да се случи инцидент во македонскиот парламент. Зошто? Да се покаже дека Македонија има одредена руска помош и дека Македонија во зоната на руско влијание и дека затоа сака да направи државен удар или вонредна ситуација, Иванов, Груевски или било кој друг. Зошто? За да оправда својата улога во Република Македонија. Бидејќи само ако докаже дека парите на одредени американски буџетски корисници се трошени за спасување за влез на Русија во Република Македонија, може да продолжи својата амбасадорска кариера. Тоа е суштината. Јас не би сакал да оправдувам ничија амбасадорска кариера нити перспектива. Мене она што ми е значено од аспект на Република Македонија е како ние ќе ги заштитиме нашите интереси. Можам да ви одговорам на последното прашање дека јас не гледам каде е тоа, каде е таа можност каде што, не знам, руското влијание би било доминантно во Република Македонија, во услови во кои над 80% од граѓаните се согласни дека наши стратешки цели се членство во НАТО и во Европската унија. Читате медиуми, гледате телевизија, кои се под контрола на СДСМ, читате портали. Тамо сите оркестирано велат Македонија, односно владата, Ѓорги Иванов, Никола Груевски, се под контрола на русите. Спречен е обид за влез на Русија во Република Македонија. Тоа е лајтмотивот на се оно што се прави. Сака да ве прикажат ко русофили за да се оправда целата операција околу ново парламентарно мнозинство и влада на Зоран Заев. Мислам, тоа е суштината. Само да ви одговорам. Не мислам дека има реална закана од вмешување на такви интереси. Во ред, доколку е тоа стратегија на Социјалдемократскиот сојуз, тие имаат легитимно право да користат било каква стратегија, но вклучително и ова, која е неточна. Но јас можам да ви кажам следно, јас не мислам дека ние треба да одиме во стигматизирање, не знам, на некакво руско влијание тука, нити пак да го преувеличуваме во другиот екстрем. Русија веројатно има интереси секаде во регионот, вклучително и во земји членки на Европската унија и на НАТО, и исто така припаѓа во оние влијанија во кои не можеме ние директно да влијаеме. Тоа што е позначајно за нас е дека сме направиле некоја стратешка определа. Каде одиме? Јас мислам дека треба да градиме добри односи со сите светски сили, вклучително и со Русија, но не може да ставаме, да речам, некоја попречна линија во која едно го исклучува друго. И за крај, дали можеме да очекуваме нова безбедносна или политичка ескалација во рамки на Република Македонија? Дали ќе помени се мирно околу новиот мандат за формирање на македонската влада или можеме да очекуваме дополнителни атаци за дестабилизација на нашата држава? Папата се моли за Македонија пред